Здраво, вие слушате Радио Канал 103, ова е 21. издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана емисија на оваа радиостаница, наменета за анализирање на квалитетните ТВ серии кои што имам можност да ги погледнам. А во денешното издание на ТВ 103 одлучив да ви говорам за една процедурална серија, од досегашниот избор на епизоди предпоставувам дека сте со дека преферирам да анализирам сериализирани дела, а не процедурални, баш поради тоа што кримисериите крими сериите кои а, се заглавени во рамките на извршната власт или суството немаат некоја препознатлива визуелна естетика, ниту пак впечатливи сценаристички решенија, туку се подпираат на испробана формулаичност, а, така што ги избегнувам што е можно почесто, меѓутоа оваа серија не можам да ја занемарам, посебно по излегувањето на втората сезона, затоа што епизодите се конкретизирани исклучиво само на еден сегмент од криминалистичкиот процес, односно на земањето на изјавите на осумничените. Детективите се должни внимателно да ги следат доказите а споделени во облик на зборови за да може да ги уловат сомничавите ликови како себе си се инкриминираат за стореното дело иако тоа не им било ни намерата. А детективите со сите манипулативни средства на располагање се обидуваат да пробијат под челустан на криминалците кои се држат до нивната лажна изјава како животот да им зависи буквално од неа. Стана збор за серијата Криминал, која беше емитувана на Netflix, а со оглед на неколкуте итерации кои се појавија од неа, јас конкретно во рамките на ова издание на ТВ-103 ќе се фокусирам на британската верзија на серијата, затоа што Од една страна е родоначалничката заради тоа што авторите на а, сите сериали, конкретно на сите итерации на сериалот се од Британија и ги имале најголем број на сезони и сметам дека е најавтентичната за разлика од останатите а, итерации кои што ги има, за кои што исто така ќе ви споделам за што втсушност стануваме збор во НИФ. Меѓутоа на почетокот на емисијата слушнавме две композиции кои што се наоѓаат во на музичкото ремек дело од Portishead, именувано како Дами од 1994 година, издадено за Go Beat Records, првиот студиски албум на Бет Гивонс, на Джеф Баро и Адриан Утли, кој што го снимаат ултимативниот трипкоп албум, заслужен за популаризирање, конкретно на самиот жанр. Од Дами на почетокот на емисијата имавме можност да ја слушнеме темата која што го отвора. А, овој албум, односно Мистеронс и и а, секако препознатливата и композиција за нив Glory Box. А во продолжение на емисијата ќе слушнеме веќе традиционално последната композиција на Evil Empire, односно на албумот на Rage Against the Machine. По една композиција од Rage Against the Machine слушаме секое издание на TV 103 а uh, затоа што сте безобразни и тешко ви е да носите маски, а немате проблем да си правите лице едни на други, така што додека не ви дојде памет ќе ги слушаме реч against the Machine, со надеж дека со преслушувањето на нивната дискографија ќе заврши овој ковид uh, кошмар и ќе може да се вратиме во некоја си видна нова реалност uh, са дојдовме до последната композиција која што на Ivan Емпарија преслушуваме, односно Year of the Boomerang а потоа ќе слушнеме најава за а, самата серија Криминал, конкретно за првата и за втората сезона, за кој што јас ќе ви говорам. Доколку сакате ја дознаете да што се случува зад затворените врати во собите за испрашување, тогаш вие дефинитивно сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и магинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, но дејќи можности за одгатнување на енигмите на постојањето. Јас сум Затко Јелеске, а вие останете вклучени за програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 21. издание на емисијата ТВ 103, посветена на ТВ серијата Криминал, која што представува полициска процедурална антолошка ТВ серија, работена за стриминг сервис од Netflix, ситуирана во 4 држави, односно Велика Британија, Шпанија, Германија и Франција. Создадена е страна на Джим Филд Смит и Джордж Кей со нината компанија Idiot Lamp Productions. Джим Филд Смит е режисерот на сите епизоди, кои исто така ја има снимено uh, новата серија Truth Сикер со uh, личните Саймон Пек и Ник Фрост и го знаеме како режисер на She's Out of My League. Додека пак Джордж е сценаристот на сите епизоди, кои што и тоа не само на британските, туку и на германските и на шпанските, така што Uh, тој има работено и на две епизоди, ако не се лажам на Killing Eve и на бројни други британски ТВ серии како сценарист. Uh, секоја од четирите итерации е работена на јазикот кој се говори во државата и ангажирани се пред се актери од самата држава, иако сите епизоди на серијата се снимени во uh, едно студио во Мадрид. Четирите а, серии беа објавени симултано на 20 септември 2019 година на Netflix, а, а нова сезона доби само британската серија и тоа на 16 септември 2020 година. Првата сезона броеше 3 45 минутни епизоди, а втората број 4, што значи дека потребни ви се околу 5 часа да ги изгледате двете британски сезони заедно. А За хиперпродукцијата на Netflix надолго и на широко сум говорил во оваа емисија за тоа што uh, целат конкретно кон квалитет, а, uh, се извинам, кон квалитет, а не кон квалитет и само минатите два месеци ги објавија uh, The Hunting of Hill House, uh, се извинам, The Hunting of Bly Manor, Social Distance, Grand Army, uh, The Queen's Gambit, Dash Lily, Selena, The Series, Emily in Paris, and Donna's Big Old House of Fun, The Liberator, Blood of Zeus, La Revolution, Over Christmas, Good Morning Veronica, Someone Has to Die, The Minions of Midas, Ethos, Love and Anarchy, Paranormal, Song Explorer, Bad Boy Billionaires India, Deaf You, Move, uh, Carmel, Who Killed Maria Marta, Trial for Voices of Fire, The Holiday. Movies uh, That made us, и Alien Worlds. Значи, да не ги набројувам дополнителните стендап uh, uh, сериали серијали и реалити ТВ одделот. Значи без нив во октомври и ноември беа објавени 27 серии на Netflix, што значи дека физички не е возможно да се изгледаат сите, затоа што во просек се објавени по 14 месечно, односно по 4 недела, но па затоа јас имам селективен пристап како и сите преостанати и се обидувам да погледнам а, тоа што на хартија ми изгледа интересно и би било по а, мој вкус и задржување на а, критериумите кои што сепак ги имамо поглед на гледањето на сериите, секако дека а, се стриминг гигант кој во права смисла на зборот и во време на ковид кризата фуриозно објавува секој викенд нова содржина ширум светот за да ги задоволи своите 180 милиони предплатници, но не баш сите откупени серии ова конкретно го насочувам кон шпанските и кон португалските вредат да се погледнат затоа што сум за... сум се Uh, сум зажалил што сум го направил тоа со неколку, односно сум изгледал неколку од uh, латино-американското говорно подраќај за тоа што... Времето кое сум го остапила на нив не ми било возвратено со уникатна содржина која што е содржана, која што е поседувале си имам, така што предупредувам внимателно да се бира што ќе се гледа и буквално од оваа понуда знаете дека во рамките на оваа сезона правев две емисии, односно The Hunting of Bly Manor и The Queen's Gambit и сум погледнал неколку други серии во рамките на овие два месеци, меѓутоа сметам дека не заслушуваат да бидат анализирани во емисијата, а, затоа што не ги исполнуваат незините критериуми, меѓутоа Криминал ги исполнува, и затоа ги го бирам најдоброто од квантитетот кој што го нуди пред се Netflix. Стамно збор а, за Криминал за антолошка серија, што значи дека и да не ви се допадне една епизода, а, нема да биде влечен криминалистичкиот случај до бесконечност, како тоа што знаат американските серии да го прават, туку ќе бидете соочени со нов случај, кој може би ќе ви се допадне повеќе од предходниот. Оваа психолошка драма е составена од испрашување на осомничено страна на тим на полициски истражувачи и секоја сцена е снимена во една од трите простори на една локација, односно под број 1 просторијата за испрашување, под број 2 за просторија за надгледување, низ која што се гледа во собата за испрашување со едно страно гледало, и под број 3 како и самиот ходник кој што се наоѓа надвор од собите тоа дава една клаустрофобична димензија на серијата, кај што ликовите се препуштени на заробеништво на кадрите снимени во овие простори, а за да биде тензијата поголема, разговорите се снимаат и одчукува еден часовник кој го означува времето кое го имаат истражувачите за на располагање за да дојдат до саканите податоци, односно да ја измолкнат вистината од устата на лажливите осомничени. А, тука се воспоставува играта на Мачка и Глушет, во која осумничените имаат еден а, измамнички наратив, кој се обидуваат да го наметнат на истражувачите, а тие па мора да ги најдат пукнатините, низ кои надзира вистината, која се обидуваат да ја скријат говорителите. Секако, а, тие не смеат да излезат надвор од рамките на дневните ингеренции, често е присутен дури и адвокат во просторијата, а за истражување, и осумничените имаат легитимно право да се бранат без да дадат коментар на прашањата и обвинувањата. Меѓутоа, тие упорно се обидува да наметнат наметна нивната лага дека е вистина, заглобувајќи во стапицата во која што а, самите ја поставуваат и си насенуваат на неа. Едгар Стейси Джей се насловите на првите три епизоди, а Джулија Алекс Даниел Сандип се насловите на втората сезона, што па соодвествуваат на имињата на осумничените кои што се испрашуваат во рамките на епизодите. А, одредници кои што се врзува за серијата е вадењето на вестината на површина од пред се лажните искази и од друга страна воспоставување на прашањето во контекст на тоа кои се вредностите кои што ги имаат прекршено, самите ликови и што се каде е настанат тој премин во кој што тие стануваат убици или па а, извршители, односно соучесници на извршување на убиството. Конкретно а, во одредени ликови дури и запознаваме дека и тие имаат преживеано травма и единствен начин на кој што можат а, да се справат и умеа да се справат со неа е да нанеса зло на врз друго битие, што се како дека е казниво со закон, меѓутоа тоа се случаи кои што сепак им е потребна про психолошка помоша по тоа потоа да а, го земат ладното оружје во нивната рака, меѓутоа сепак ова се а, убици кои што а, имаат одредена проблематика врз која што ги нарушуваат кодовите на кои што ние во човештото си имаме договорено помеѓу себе да не си нанесуваме зло едни врз други, така што Uh, овие ликови се uh, анализирани од страна на uh, самите нивни набљудувачи, меѓутоа не дека uh, колку и да се обидуваат да бидат ладно крвни, не дека успеваат до крај да останат uh, недопрени од uh, сите овие приказни кои што uh, ги анализираат, но сите овие ликови кои што поминуваат во оваа соба за испрашување. Така што uh, човечките uh, интриги, човечката болка поминувани с, е, сите сфери на самата анализа на скршените души кои што ги гледаме од другата страна на е, стаклото и имаат своја своевидна, нели, собствена арка но која што пристапуваат со на еден начин, дали се виновни или не без разлика на тоа, едноставно се прикажуваат можеби во самоуверена. Uh, смисла на почетокот на епизодата, кај што потенцираат дека тие сметаат дека може да се провлечат со тоа што го кажува дека наводно е вистина, меѓутоа до крајот на uh, секој епизод да излегува вистината на површина и гледаме едно сосема друго лице кое што може ви се обидувале да го скријат. Или па во обратен случај, каде што тешко е докажувањето на невиноста на ликови кои што делуваат виновно не само на хартија туку и при првата средба го даваат тој впечаток дека се способни да го извршат криминалниот чин меѓутоа го немаат направено тоа така што тука има поигрување со одраени концепции кои што се составен дел од криминалистичкиот од жанр меѓутоа ова серија на многу веш начин ги впрегнува ликовите и воспоставува една а, динамична, една тензична ситуација која што би го држала секој гледач дво неизвестност, од самиот почеток до незиниот крај. Така што има едно нарушување во контекст на тематските одредници, има нарушување на а, вредностите кои што ги имаат зацртано ликовите, кои се најчесто се однос до љубиви, со помош на личната однос да се обидува да ги разрешат неразрешените сметки кои што ги имаат со одредени а, ликови. Што се однесува до преостанатите серијали во а, шпанскиот, например, се истражува а, светски познатата гледувачка на кучиња со педигре Изабел, која е обвината за убиство на љубовниот партнер. А, во друга епизода Кармен е обвината за давење на низината аутистична сестра и во третата епизода Дилерот Кармело е обвинет за инволвирање во скорашен терористички напад. Во германскиот сериал се е, испрашува градителот Јохан за кој треба не само да одговара за исчезнатиот градежник, туку и за скелетите кои што се најдени во подножието на градбата. Исто така во втората епизода е разработен случај за домашното насилство на Илмас кој се комплицира за затоа што ќе се инволвира адвокатот на таткото на невестата, како и случајот на Клаудија која е заљубена во серијски убиец која заедно со полицијата трагаат по телата на жртвите Меѓутоа во францускиот сегмент се истражува случајот на Емили, која а, полицијата смета дека лажно сведочи за време на настаните на батакан терористичките напади во Париз 2015 година, во, конкретно у поглед на нејзиниот Мртов Дечко, осомничената а, Каролин, која е одговорна за несреќата која се случува на градилиште, а, која да ми ти била поврзана со жртвата на интимно ниво, и секако третиот случај е случајот на Джером, кој истражувачите мора да го решат а, пред зајди сонце значи очекувањето на а, времето е дополнителна пречка во воспоставувањето на решението на овие случаи. Тука може да направиме една кратка музичка пауза за да а, слушнеме неколку композиции кои што се наоѓаат на албумот на Трики, односно ќе слушаме композиции кои што се на Максен Кујер, односно на првиот долгосвиречки албум на Трики од 1995 година, издаден за Форт Вен по заминувањето од Масив Атак и немањето на доволно а, волја и желба да работи со Ниф и Слобода пред се, сработува со Алисон Голфрап и клавијатуристот Марк Саундерс, е, со кој што го прави а, овој постамент на модерниот трипхоп, а uh, по којшто се славуваат уште неколку одлични изданија кои ги има во 90 те години, овој во рамките на оваа емисија сепак ќе слушаме композиција од неговото девио издание, односно ќе слушаме Overcome, uh, ќе ја слушаме Black Steel, uh, Hell is around the corner и ако имаме време ќе преслушаме и Pumpkin и Brand New Your Retro. Така што во проложение слушаме Трики на ТВ 103, а е, по музичкиот блок ќе ви говорам за актерите и актерките и за епизодите од првата сезона во британската серија. Уживајте со музиката на Трики. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 21-то издание на емисијата ТВ 103, посветено на ТВ серијата Криминал. Имено во сегмент на А, uh, емисијата ќе ви говорам за актерите актерките кои што се појавуваат во оваа серија, односно uh, конкретно ќе ставиме акцент и фокус на првата сезона на британската итерација на серијата, имено од страната, од другата страна на огледалото, тие кои што ги извршуваат интервјуата и кои што ги го наблюдуваат пред се извршувањето на интервјуата. Uh, се наоѓаат Кетрин Кели, која што глуми во ТВ сериите Лајер, Чит и Клес. Таа е детективката, uh, односно uh, инспекторката Натали uh, Хопс. Потоа Ли Инглби, кој што глуми во инспектор Джордж Джентли, во Лутор, во Хари Поттерен, на признавање со фактабан, го глуми детективот инспектор Тони uh, Мајерскотт. Марк Стенли, кој што глуми во Ран, во Хелбој и во Дарк Ривер, го глуми детективот Хуго Дафи, а, Рошенда Сандал, која што глуми во Смол Екс, во Лайн оф Дјути, во Инту Да Бедлен, стеве серијата, во Брокен. Uh, ја глуми uh, детективката Ванеса Уоррен. и детективот Кайл uh, Петит, го глуми... Uh, Uh, Шубам Сараф, кој што го знаеме од Бодигард, од uh, филмот Оверлорд, од Сикс Underground и од Сутабл uh, Пој. Uh, именно ова се ликовите кои што се повторуваат во сите епизоди, односно ова е, составени, состав, ова е екипата која што е составен дел од uh, истражувачкиот тим, кој што ги испрашува осомничените во епизодите. Меѓутоа, во првата сезона, А, uh, првата епизода ја предводи осумничениот кој што глуми Девид Тенат, односно uh, станува збор за актер кој што може да го забележи, кој што е препознат по улогата во Доктор Ху на самиот Доктор, потоа глуми во новата серија Дес, а глуми во Джесика Джонс, во личата Гуд Оменс, во Бет uh, и во Фрайт Найт Римейкот и во огромен број на други uh, филмски и ТВ екранизација, односно тој во оваа серија го глуми доктор Едгар Фалон, А, uh, тој може би има и најтешката задача во оваа серија, пред се да го привлече вниманието на гледачите кон самата серија, затоа што глуми еден ладнокрвен доктор кој е обвинет за силување и убивање на неговата малолетна внука. Стравична е пред се самата премиса на првата епизода, меѓутоа, перфидната изведба на Тенант го прави, пред се конкретно ја прави оваа епизода поморбидна од тоа што изгледа на хартија, глумејќи го безчувствителниот убиет, доловувајќи каков монструм може да се крие пред се во човечкото тело ова е најдобрата епизода во првата сезона според мене и во надолна линија се одвиваат останатите, затоа што а, постави пред се висок критериум за достигнување, не само на бизарност на случајот, случај туку и со самата убедителност на изведбата на неговиот перформанс, а отшукувањето на времето за решавање на случајот дополнително додава на тензија во ова одлична епизода со која што започнува првата сезона а uh, по која што следи епизодата предводена од хели uh, етвол односно ние ја, ја знаеме од а uh, uh, серијалите на Avengers Endgame од Ant-Man, таа глумеше и во епизодата Be Right Back на ТВ серијата The Black Mirror, исто така и во The Duchess глумеше, таа глуми во втората епизода Стейси Doyle, како што напоменав, ништо не може да се порамни со ликот и изведбата на Тенант, затоа што ја имаме Хейли во оваа епизода за да се долови една сосема По, конкретно, сосема поразличен метод на убивање, кој што може би повеќе е аналоген до а, женските убијки, односно во овој случај трујењето на партнерот на незината сестра. Пред се ова е епизода во која а, се дознаваат премолчените тајни и се доаѓа до причинителите за доведување на ликот до стадиум на изведување на грозоморниот чин што поговори па за еден свој обид за хуманизирање конкретно на убиец што не беше тако случај нали во првата епизода и тука веќе се прави една сосема поразлична практика кај што се бара од гледачот да а, има доверба и да верува конкретно во оправданоста на и да најде разбирање пред се во оправданоста на изведувањето на подмолниот чин, меѓутоа без разлика на фрустрацијата или травмата која што е преживеана, човечкиот живот не може да се одземе без да се плати казната. Дизбалансиран е тимот и на истражувачите со доаѓањето на еден сомнителен колега, така што имаме и мало бранување од другата страна на а, стаклото. И првата сезона завршува со Јусеф а, Керкур, односно него го знаеме од улогите во Дракула, во Клоус, во Лосни Лондон филмот, во исто така глуми и во Хоум. Тој во третата епизода а, го глуми Джамал Джей а, Матусин, односно може би спорам една на најслабите епизоди буквално во двете сезони а во тимот на истражувачи се приближува еден од, од, од помладите колеги кој што носи една фатална одлука меѓутоа тука е да го дае открие динамиката со која што а, се воспоставува работата во ова единица меѓутоа осмичаниот е пред се на камиони значи претовар и стовар на а, стока Uh, и оба, меѓутоа, не сака да ја каже локацијата на која што се наоѓаат камионите во кои што се кријат имигранти. Uh, најчесто и таков е случајот со uh, третите епизоди во итерациите во различните држави каде што се употребува пред се некаква си а, политичка конотација, односно социокритичка а, нишка во контекст на одредени актуелни случувања, дали се тоа терористички напади, дали се тоа некакви си а, во дадениот случај бегалски кризи, значи некои а, социални пред се а, мотиви кои што се политички а, иницирани, меѓутоа се дава конкретно коментар на човекот кој што стои за односењето на овие а, непремосливи одлуки, односно на а, давање на предимство повеќе на неговото его и на сето тоа што а, тој по криминален начин се обидува да го воспостави, односно да дојде својот благодет, меѓутоа тоа е на сметка на многуте жртви кои што може да ги потенцијални жртви кои што може да ги загубат животите. Така што најчесто и последните епизоди се мотивирани од некакви си случаи кои што се многу блиски до реалноста и кои што допираат до овие горливи теми кои што ја тангираат конкретно европската јавност како едни од поголемите проблеми со кои што се соочува во денената ситуација е бегалската криза, а во другите итерации како дека тоа се терористички напади а, и одредени неразрешливи случаи кои што инволвираат насилство од една личност на друга. Тука можеме да направиме една кратка музичка пауза, односно во продолжение на емисијата ќе слушаме композиции од Депеш Мод, конкретно ќе слушаме од нивното албумско остварување Ultra од 1997 година, издадено за Mute Records, нивен деветти долгосвиречки албум, а, во кој што Гейхан премногу се навлекува на наркотиците, па го протерува Алан Вилдер од самиот бен, меѓутоа заедно со Ендр и Мартин Гор го снима албумот со кој што се запознав конкретно ја со бендот, благодарение на нивните видеозаписи кои што вртеа на германските телевизии, како помал, и од тогаш ја цакам конкретно нивната естетика, а во овој албум сите фрустрации ги вадат на површина со едно а, значајно дело кое што е сплот на рок н рол и на електроника во самите 90-ти. Од Ултра во рамките на емисијата ќе ги слушнеме препознатливата of A Gun", потоа следува Home, It's No Good и Useless. По прослушувањето на Депеш Мод се враќаме во Етер за да ви говорам за втората сезона и за одредени спецификации кои што ги поседуваат в серијата Криминал. Уживајте. Вие слушате Радио Каун 103, ова е 21. издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата Кримино. А, односно, за самиот крај на емисијата, ќе издвојам неколку коментари кои што ги имам за насочено кон втората сезона на оваа ТВ серија, заради тоа што предходниот блог ви говорев за британската итерација, конкретно за првата сезона, меѓутоа во втората сезона подобро се запознаваме со истражувачите и носењето пред на нивните одлуки под притисок, посебно од младиот кадар и според мене втората сезона е по квалитетна од првата, ова е редкост што потенцирам во оваа емисија, за тоа што Сите епизоди се реализирани на високо ниво, инвентивни се и го задржуваат пред се вниманието од почетокот до самиот крај, што не беше тако случајот со првата сезона, затоа што кога се антологија во прашање, нередко една епизода ќе се издвои од другите и ќе се постави э, да изгледа многу полошо во споредба со неа остатокот, како што беше нели случајот во првата сезона со э, епизодата на Девид Тенент. Меѓутоа, е многу потешко да се а, создадат четири епизоди со квалитети кои нема да се засенат меѓусебно, ниту пак ќе бидат медиокритетни и невпечатливи, како што беше таков случајот со втората сезона, која што во првата епизода а, обвинетата, односно осумничената беше а, Софио Конедо, која што ја знаеме од ТВ серијата рече, од His Dark Materials, од, од филмската адаптација на Hellboy, од Wild Rose, о Флукс, од Андеркавер и дури глуми и во Есвентура. Uh, таа ја и глуми uh, Джулија Брайс и ова е епизода во која што од едно рутинирано земање на изјава во недела, uh, Сведочката во случајот станува осомничена, поради тоа што таа го знае необјавениот метод на убивање на жртвите од страна на нејзиниот поранешен сопруг и таа ќе се инкриминира себе си и многу е тешко uh, измолкнувањето конкретно од а, гробот кој што само ќе си го ископа за тоа што незинјот искаст ќе го забележи младиот колега од другата страна на огледалото, а истражувачката во просторијата нема да биде свесна за незиното инволвирање и пред се ова епизода која што говори за тежината со работните обрски со кои што мора да се носат ликовите и како некои од нив пред се одлучува да не ја носат тегобата од обрските на работната позиција во собствените домови и се сосема задоволни без прострациите кои што ги носи а, ова работна обврска, така што е интригантен начин да се започне а, несвојствено, може би втората сезона со еден рутински случај кој што станува многу поголемо тоа што наводно го предвиделе во тоа а, неделно земање на изјава. Втората епизода обвинета е Кит Харингтон кој што, е е Кит Харингтон Харингтон, кој што глуми Джон Сноу од Game of Thrones и го знаеме од The Death and Life of Джон Ф. Донован. Тој го глуми Алекс, односно еден арогантен егоцентрик кој што е обвинет за силување на негова вработена во фирмата. А, епизодата буквално започнува со еден до кадар во кој што тој го елаборира случувањето во рамките на таа луда ноќ каде што излегол тој со вработените и се пијанчал во кафич со кој што завршил со неговата а, вработена во незинниот дом имале односи и сето тоа а, завршува да биде обвинет за силување. Епизода во која осомничениот може а, а, да биде обвинет за неговата вообразеност и самолюбие, а не за наседнувањето за из, изведување конкретно на силувањето, што било практика може би на девојките кои што ги обвинувале своите предпоставени само за да добијат напредување и да ја уништат нивната преце баш поради тоа револтираниот особничен кога ќе биде ослободен од обвиненијата, ќе побара да му биде возвратен интегритетот и достоинството пред неговите колеги за тоа што а, уапсен бил во неговата канцеларија за време на работното време, меѓутоа нема да може тоа на никаков можен начин да се врати заради тоа што кредибилитетот ќе му биде веќе едноставкоаш изгубен пред вработените и колку тој и да се револтира нема да може да си го поврати своето достоинство пред се а, сето тоа е само една последица на каузалниот след на лоши одлуки одлична епизода која што а, се потенцира невиноста конкретно на, на осомничениот за изведување на криминалниот чин, што е една обратно пропорционална епизода за разлика од другите. Третата епизода, а, осомничената ја глуми Шерон Хурган, која што е знаеме од филмот Game Night, од The Way Up и Death of a Superhero. Та ја глуми uh, Даниел Дан, осумничената во овој случај е предводничка на онлайн групација која има за цел да ги обелодени uh, сексуалните предатори односно педофилите, uh, намамувајќи ги на чатовите со тоа што глуми дека е 14 годишна девојка само за да изнуди да биде сексуално посакувана страна на возрастни мажи, кој uh, заводи на вистината а незината жртва ќе биде погрешно обвинета страна на Даниел која што е занесена од крстоносниот поход повеќе отколку што ги проверува податоците кој што ги добива, па наместо да ги спаси потенцијалните жртви, таа станува агресор, кој што создава колатерална штета со погрешното обвинување за педофилија на човекот, уништувајќи го конкретно неговата семејство со обвинувањата од страна на околината, кои ќе, му, им го загрозат пред сендивниот живот. Една крстоносна епизода која што уште наш потенцира на последиците на недоволно добро проверените податоци на кои што се влегува во а, ова во ова потера. Сепак, а, виджиланти од Маздата, односно личната од Мазда, не може да замени процедурата која што ја содржи а, Која што ја изведуваат конкретно самите истражувачи од другата страна на огледалото, заради тоа што истаклото, заради тоа што тие се тие кои што треба да го задржат законот и да го извршат како што таков е планиран и зацртан. И последната епизода за втората сезона, обвинетиот е Кунал Најар, кој што глуми во The Big Bang Theory, во Trolls, односно тоа е гласот на Гупта во The Ice Age. Тој го глуми Сандеп Синг, Кој што во оваа епизода е осуден убиец кој има убиена жена која не инвестирала во неговата фирма. Фирма се обидува да го а, а да добие 4 годишно намалување на неговата казна со тоа што на полицијата ќе им даде нов подарок <laughs> за некој од а, податок за некој од а, нерешените случаи којшто повклучува па едно исчезнато момче. А, овој случај се врти наопако за тоа што истражувачите се обидуваат да го обвинат убиецот за уште едно убиство, а тој па ќе се обиде да тргува со нив за намалување на затворската казна преди самиот да заглави во своите изјави без разлика што тој како и останати ликови, започнува арогантно и самоуверено, наметнува а, фиктивен рок за, за заземање на изјавата, но euh, на самиот крај ја обелоденува вестината со која што дополнително се комплицира случајот со неочекуваниот пресврт, кој ги става нештата буквално на своето место, така што уште една одлично реализирана епизода од втората сезона на uh, Криминал, така што ниту една од овие не беше uh, просечна или под под uh, самиот просек кој што го воспостави серијата. Серијата има препознатлива кратка најава со која uh, со неонското светло се uh, заменуваат буквите и од името, односно неонско светло кое го означува пред снимањето на разговорите од другата страна на а, стаклото. Девид Веб ја монтира серијата за да, ги, за, за да го задржи континуитетот и вниманието на гледачот со кондензирањето на тензијата. А, Робин Фостер е композиторот кој минималистички интервенира со неговата музика за да ги засили емоциите кои ги воспоставуваат осомничените и во самиот епилог и пролог да даде подлога за пролонгирање на загадочноста и изчекувањето. Кинематограферот на Sex Education, Джейми Керни, го е заложен за естетизирањето на собата за испрашување, кај што снима со план и контраплан, со фиксирана камера, некогаш со надвиснување на ликовите, некогаш со нивна доминација, некогаш со негативен простор поставувајќи а движењето со доли го потребува во сцените во ходниците, кај што се збираат истражувачите пред кафематот, дозволувајќи простор за дишење и конкретно движење на камерата во клаустрофобичниот сетинг uh, uh, случувања та се тековни што значи дека стимографијата се одвестува на овој век нема на природни елементи хуморот е суптилен и скоро не uh, не се дозволуваат флешбеци туку дејствието се базира конкретно на случувањата кои се одвиваат во просторијата британскиот нагласок се разбира дека е доминантен во оваа психолошка драма во која би сакал под подлабоко да се навлезе во животот на ликовите кои ги набљудуваат осумничените и да се вметнат повеќе случаи како тој на тенент или пак некој што од корен Uh, семенуваат како во случаите во втората сезона која треба да биде репер, за тоа како би изгледала серијата во иднина, би се работело на uh, позаплеткани пресврти со кои што би биле понепредвидливи и би се задржало пред се вниманието на гледачите кои би биле uh, свесни дека во просторијата се наоѓа монструм во човечко тело кој крие повеќе отколку што кажува. Ми се допаја тоа што во втората сезона имаше ликови кои се антипатични, не може да бидат нели осудени само поради тоа што uh, имаат одвратни карактерни црти, меѓутоа потешко е за нив да го докажат, да ја докажат својата невиност и ако се невини во самите случаи за кои што се обвинети, гледливост е значително значително голема, атмосферата е загадочна, а убедителноста е висока, така што би сакал да остане и така во наредните сезони доколку ги има. Ако морам да евалуирам, тогаш поради интригантниот начин на кој што се вадат сведоштвата од осомничените, речиси стерилното окружување во аква аквариумот во кој што се поставени, држејќи ги во стадиум на клаустрофови и а, без знаење. додека мачката не ја извади саканата виздјава и на вистина од глушецот, оваа серија ја оценувам со 8-10, доколку првата сезона беше по-конзистентна во квалитетот, како втората имаше по радикални потвати не само во првата епизода, туку и во целост, оценката може би и да оди во доменот на Black Mirror, меѓутоа uh, има многу случаи да воспостави оваа серија пред да стане криминал, да стане во криминалистиката тоа што во научната фантастика е Black Mirror и да продуцира многу повеќе епизоди како што таа беше од самиот Пилот, меѓутоа, не не треба да се прави копија на копија, баш целта е да се избегне од овие формулаични жанровски конструкти, така што се надевам дека во наредни сезони, дека прво ќе ги има, а второ, кога би се а, снимиле, дека авторите на оваа серија ќе застанат да направат некакви си пресврти и некакви си извид оперување на самите структурирање на епизодите, кои што ќе бидат впечатливи и ќе се издигне како една од позначаните криминалистички серии на 21. век. Се надевам дека ќе слушаме многу позитивни работи, конкретно во оваа емисија за новите сезони на Криминал, доколку ги има. За самиот крај на емисијата ќе слушаме две композиции кои што се наоѓаат на албумот Хеванор Heaven or Las Vegas од 1990 година на Cocteau Twins, четвртиот дневни долго се долго свиречки албум издаден за 4AD. А, Елизабет Елизабет Фрейзер, а, Роберт Готри и а, Саймон Реймонде иако се на залезот на нивната кариера, испукуваат еден опасен албум, по кој што ќе бидат препознаени во 90 тите правејќи го својата симбиоза на дрим-поп и алтернативен рок-н-рол, така што а, од овој албум ќе ги слушнеме композициите а, Ice Blink Luck и „Fro Fro Foxes in Midsummer Fires, а, и со тоа а, ќе го завршиме ова 21. издание на емисијата ТВ-103 со Златко Јелевски, кај што детално ги анализиравме погодностите и недостатоците на криминал. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуалните ТВ-серии. До нареното издание, гледате ТВ-серии и останете вклучени. Чао, чао.